Предвидувањата се остварија. Volkswagen беше принуден да го продаде Итал Дизајн, кој делуваше како подружница на Ауди, но не целосно, бидејќи Ламборгини ќе задржи нешто од акциите, колку точно не е објавено. Купувач е американско-индиската IT компанија UST, која нуди разни инженерски услуги со фокус на вештачката интелигенција. Итал Дизајн е основан 1968 година од фамозните Џорџето Џуџаро и Алдо Мантовани. Во текот на својата богата историја има придонесено во развојот на преку 300 сериски возила и представено повеќе од стотина концепти. На почетокот на милениумот, улогата на независните дизајнерски студија во автомобилската индустрија значително се намали, заради што во 2010-та 90% од акциите на компанијата беа продадени на Volkswagen. Џуџаро го напушти Итал Дизајн, кој без него стана многу помалку влијателен. Деталите за договорот за продажбата, кој треба да биде одобрен од регулаторните тела, се држат во тајност.